Почитувани, првата година од својот мандат Тимчо Муцунски ја потроши на довршување на проектите започнати од претходната власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Златко Марин. Еве дел и од проектите. Целосно ново изградено училиште „Димитар Македонски“ во населбата Лисиче во соработка со централната власт. Набавка на смарт табли и надгледни средства за училиштата. 3500 денари за секое прваче. Уреден училишен простор за инклузија на ученици во соработка со општествено одговорни компании. Проект за интегрирано пливање за децата со попреченост. Детска градинка со нов објект „Црвенкапа“ со капацитет за 200 деца во стар аеродром. Реновирани објекти во Срничка и Бувамара. Реконструкција на платото позади трговскиот центар „Бисер“, проект за целосно нов лик во урбаното јадро. Проектот за енергетска ефикасност на индивидуалните домаќинства во населба Лисиче, реализиран во соработка со UNDP, е проект на претходната локална власт, за што денес сведочат граѓаните од тој дел, како и голем број објави и повици од страна на општината во период 2017-2021 година. И проектот за поголема енергетска ефикасност во аеродром, преку поставување на фотоволтаици на зградите на училиштата, е целосно спроведен од претходната локална власт. Добро е што Муцунски ги довршува проектите кои СДСМ ги започна во општина Аеродром, но чесно ќе беше да каже дека тоа се проекти започнати пред неговиот избор за градоначалник. Сите овие проекти се доказ дека СДСМ вистински се грижела за потребите на граѓаните. Дополнително, истите овие проекти со кои Муцунски денес се фали, дел од нив беа оспорувани од советниците на ВМРО-ДПМНЕ во мандатот на СДСМ и Златко Марин. Го потсетуваме Муцунски дека на последните избори тој ја доби довербата од граѓаните да спроведува и реализира проекти кои тој ги вети во неговата програма, а не да промовира проекти од претходната локална власт. Муцунски за една година нема реализирано ниту еден сопствен проект. Проектите од неговата програма и по една година остануваат само празни ветувања. Ви благодарам.